Членот на Советот на Обштина Кучари, советникот Благој Ситновски, денеска донирал дефибрилатор за реанимација на пациент за враќање на срцева акција на јавната здравствена установа Обшта болница со проширена дејност Кучани. Донацијата, како што ја ред, ја примил доктор Александар Серафимов, директор на Обштата болница со проширена дејност, а бил придружуван од доктор Томе Солевски, специјалист по обшта хирургија и претседавач на Советот на Обштината. Серафимов искажал голема благодарност за донацијата од страна на Благој Ситновски, која рационално ќе се искористи, посебно во актуелната ситуација на здравствената криза. Телевизија Кочани во интерес на граѓаните ја презеде оваа вест од некои локални медиуми кои беа привилегирани да ја регистрираат и објават, бидејќи другите не беа известени, ниту поканети од донаторот или примателот за да информираат за настанот. Кој знае, може би по истата логика, едни ќе можат да го користат, а другите не.